Во ова издание, Сенатот и натаму расправа дали да дозволи сведочење во процесот за импичмент во ова законодавно тело. Се шири коронавирусот. САД почна да евакуираат државјани од погодените подречја во Кина. Паметни самоуправувачки возила. Нов тренд на автошоуто во Вашингтон. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Денеска Сенатот ќе го мине денот во покренување прашања за теми поврзани со импичментот на претседателот Трамп. Откако изминатите 6 дена, група законодавци од Представничкиот дом ги изложи аргументите за да биде обвинет, а неговите адвокати презентираа дека не сторил ништо погрешно. Сенатските републиканци и демократи ќе ги достават писмено своите прашања кои ќе ги прочита јавно главниот судија Џон Робертс. Тие ќе бидат препратени кај членовите од Представничкиот дом и кај адвокатскиот тим на Трамп. Нема дефинирана рамка до кога треба да бидат одговорени. Процесот продолжува и утре. Нејасно е дали ќе се гласа за овозможување сведоци да сведочат во Сенатот. Првите евакуации на странски државјани од Кина се реализираат доцна синоќа во време кога расте бројот на жртви од коронавирусот. Досега починаа 132 лица. Нема информации за починати од коронавирусот надвор од Кина. Претседателот Трамп денеска треба да го потпише новиот трговски договор на САД, Мексико и Канада. На церемонијата во Белата куќа нема да присуствуваат клучните демократи од Представничкиот дом кои помогнаа да се добие двопартиско одобрување на мерката во Конгресот. Спогодбата го заменува американскиот договор за слободна трговија, познат како нафта. Претседателот Трамп објави мировен план за Блискиот исток, додека израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху стоеше до него. Забележливо беше отсуството на палестинци кои го отфрлиле планот уште пред да го видат предлогот од 80 страници. Северна Македонија ги прави последните чекори пред членството во НАТО, нашиот стратешки државен приоритет број 1. Очекуваме на 11 февруари Собранието да даде зелено светло за ратификација на протоколот во НАТО, оцени министерката за одбрана Шекеринска. Владимир Мирчевски со деталите. Северна Македонија влегува во последната фаза од пристапувањето во НАТО. Остануваат уште неколку чекори за заокружување на процесот, ратификација на пристапниот протокол во шпанскиот парламент, но и ратификација на договорот за зачленување во македонското собрание, што треба да се случи на 11 февруари, ден пред распуштањето на парламентот. Нашата амбиција не е само да бидеме членка на Алијансата. Амбицијата ни е да бидеме добро подготвена членка, која целосно ќе ги искористи предностите на НАТО членството. Вестите кои што стигаат од Шпанија навистина се позитивни. Очекуваме во следните неколку недели овој процес целосен на ратификација да се заврши. Шекеринска очекува со ратификацијата собранието со двотретинско мнозинство да го усвои законот за одбрана со кој се уредуваат обврските што се преземаат со членството во НАТО, а за кој опозицијата не дава согласност поради промената на името на армијата. Клучните членки на Алијансата го очекуваат приемот на 30-та земја во Сојузот. Северна Македонија веќе има силна улога во НАТО и сега ќе го заземе полноправното место во структурите за носење одлуки. Ние тоа го видовме кога знамето на Северна Македонија гордо се развиори на НАТО самитот во Лондон во декември минатата година. Вчера шпанскиот амбасадор во земјава изјави дека е малку веројатно, но не и неверојатно парламентот во Мадрид да го ратификува протоколот до 11 февруари. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. Елиминирањето на иранскиот генерал Солеймани натаму предизвикува реакции. Некои законодавци во САД сметаат дека потегот ги довел САД на рабна војна, но некои ветерани од ирачката војна и нивните семејства имаат поинакви гледишта. Елизабет Ли разговараше со нив. Хейнс е ветеран од ирачката војна. Се вратил променет. Живеев со фактот дека имам една покуса нога поради повреда, а рацете не ми се толку функционални и силни. Знае дека имал среќа. Податоци од Пентагон велат дека 861 војник бил ранет, а 196 убиени од нагазни мини во периодот меѓу 2005 и 2011. Синот на Патрик Фар, Клеј, бил еден од нив. Имал само 21 година кога неговото возило налетало на мина додека патролирал во Ирак. Кога Фар дознал за смртта на синот, контактирал пријател во армијата за повеќе информации. Разбрал дека телото му било разнесено. Американскиот
официјални лица тврдат дека Солејмани бил шеф на кутските сили кои што ги обучувале ирачките милитанти да поставуваат нагазни мини за американските сили по инвазијата врз Ирак. Иран негира. Мислам дека разузнавачката заедница, Стејт департаментот, одделот за финансии, одделот за правда, сите работеа заедно за собирање разузнавачки информации што му возможија на председателот да донесе одлука. Мислам дека одлуката да се убие Солејмани е исправна. Но не се сите со вакво мислење. Имаше собири против акциите на Трамп. Многу демократи велат дека се срекни што Солејмани е елиминиран, но дека председателот пред да реагира требало да го консултира Конгресот. Хейнс го следи ова и предупредува. Мислам дека има американци кои на други американци гледаат како на поголеми непријатели, отколку кон непријателите од надвор. Мора да сватат дека има луѓе кои не мразат повеќе отколку нашите сограѓани. Хейнс и Фар се убедени дека смртта на Солејмани го прави светот побезбедно место. За крај на Newsflash, електричните возила веќе стана регуларна понуда. Но автопроизводителите не застануваат тука. Следен чекор се паметни, односно самоуправувачки возила. Тоше Огњанов беше на автошоуто во Вашингтон, каде беа презентирани најновите идеи. Повикувате такси и пред вашиот дом се паркира автомобил, што разговара со вас и во кој нема возач. Колку да изгледа како сцена од некоја далечна иднина, за овој концепт веќе на големо се работи. Сериозно се посветуваме на развојот на целосно автономни возила. Имаме два модела. Едниот се вика шофер, во кој патниците во основа само седат во возилото, а тоа самото управува. Концептот на автономни возила е дел од фокусот на годинешното автошоу во Вашингтон, каде се представуваат сите поголеми светски играчи во автоиндустријата. Вториот модел е Guardian. Возило помогне на возачот ако направи грешка или брзо да го извлече од можна сообраќајка. Идејата на производителите е автономните возила во иднина да личат исто како регуларните возила, без дополнителна надворешна опрема. Првиот чекор е во почетната фаза на автомобилот. Во самата конструкција се вметнуваат потребните радарски модули. Има серија од сензори што не се типични за сегашните автомобили, а кои треба да бидат поставени на време. Сепак, за да се остави безбедноста на патниците во процесорот на едно самоуправувачко возило, неопходен е развој на софтвер што ќе му помогне на самото тоа да учи од околината. Како да научите компјутер да распознава што има во просторијава? Како да препознае дека вие сте човек, дека тоа таму е автомобил? Тоа се податоците што треба да ги научи. Од компанијата Uber напредни технологии се внимателни со одговорот кога би стартувале со услуга за превоз на патници со самоуправувачки автомобили. Одговорот на прашањето кога е порано отколку што јавноста очекува, но сепак ќе треба да се почека. За година 2-3 Во таа временска рамка, да, ќе имаме мали пилот услуги. Но за реализација на футуристичките идеи за возила што самите ве земаат од дома, потребна е и соодветна брза комуникацијска мрежа, што ќе има возможи на автомобилите да не се изгубат некаде по пат или да не се забијат во некој столб. Дали тоа ќе биде 5G мрежата или некоја друга, во САД ќе одлучат надлежните институции. Ќе следиме како се одвива партнерството меѓу автомобилските производители, одделот за транспорт, а потоа и нашиот оддел за да бидеме сигурни дека ќе има соодветна мрежа. Да се вози оваков автомобил е предизвик, но во иднина голема е веројатноста овие автомобили да бидат самоуправувачки. Тоше Огњанов, Гласот на Америка, Вашингтон. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За повеќе гласнааmerika.com. Следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледаме утре.